Во музеот за современа уметност MoMA во Њујорк, публика од целиот свет се запознаваше со импозантните архитектонски дела на социјализмот во изложбата со наслов «Кон бетонската утопија». Ова е врвно светско признание на уметноста во делата на Богдан Богданович, Светлана Канарадавик, Кензо Танге, но и сите другари и другарки кои учествуваа во изградбата на социјалистичката Федеративна република Југославија. The concept of Yugoslavia was a utopian project to come up with a better version of society. Преку архитектурата беше представен и силниот социјалистички идеал на Југославија, што се подпираше на плеките на братството и единството. Во своите 50 години постоење, како федерација на повеќе држави од Балканот, за прв и последен пат во историјата на овие простори, Балканците стоја рамо до рамо со големите светски сили. Имаше секојдневен напредок во економијата, образованието и културата. Пионерите, младинците, студентите и припадниците на сите родови учествуваа во развој и изградбата на државата. Секој според можностите, секому според потребите. На секоја педа од поранешна Југославија има споменици за големиот дух на народот кои може да се посетат и денес.